Информациите стигнуваат до вас. На македонски државјани со бугарски пасоши во Грција без проблем им се издава уверение за граѓани на Европската Унија. Земјата на раѓање Македонија не претставува проблем за грчките надлежни органи да ја издадат бараната потврда. Ова го објаснуваат од Министерството за цивилна заштита како одговор на прашањето на пратеникот од Лаос, Кириакос Велопулос. Патните исправи од други земји во кои како место на раѓање стои Македонија, Грција ги признава како валидни патни исправи и според тоа може да се издаде уверение за регистрација на граѓанин на Европската Унија, пишува во официјалниот одговор од Министерството за цивилна заштита. Велопулос прашањето, освен до надлежното министерство од кое доби одговор, го постави во парламентот, но и како аргумент дека Грција индиректно ја признала Македонија. Η ελληνική αστυνομία αναγνωρίζει κράτος εδώ Μακεδονία, τόπο γέννησης, και μου λέτε εμένα δεν αναγνωρίζουμε κρατίδιο. Πού ζούμε; Εδώ είναι, να το. Αναγνωρίζουμε κράτος Μακεδονία, αναγνωρίζουμε τόπο Μακεδονία, δεν αναγνωρίζουμε κράτος Μακεδονία ως Βουλή. Μα αφού υπάρχει έμμεση αναγνώριση. Και αυτό είναι βόμβα. Και αυτό ισχύει εδώ και χρόνια. Членот на ултрадесничарската Лаос е прв пратеник во Грција со најголем број поставени прашања, а доста често тема во неговите дописи е Македонија. Канал 5 во Атина, Сања Ристовска.